Народниот правобранител Фатон Селами веќе иницирал активност за усогласување на законите кои се однесуваат на полагањето на правосудниот испит, вклучувајќи ја правната практика, нотарството и извршителите. Тој истакнува дека досега законот за употреба на езиците донесен во 2019 година не се применувал во пракса. Според Селами, актуелните закони не предвидуваат можност испитите да се полагаат на друг јазик освен македонскиот, што создава правни и практични пречки за кандидатите албанци кои ја завршиле правната настава на својот мајчин јазик. Konstatuam se kjo shkakton probleme juridike dhe praktike për kandidatët të cilët gjuhamtare kanë gjuhën shqipe dhe të cilët i kanë kryer studimet e tyre juridike në ciklin e parë dhe të dytë në gjuhën e tyre amtare, dhe duke u nisur nga kjo dhe nga mos zbatimi i deri tanishëm i ligjit, u drejtuam me iniciativë konkrete për harmonizimin e këtyre ligjeve që, si të themi, të ligjet të ketë implementim konkret dhe të detirueshëm nga institucionet. Од друга страна, Фатон Положаниот Дуј истакнува дека законот за јазиците овозможува студентите да полагаат правосуден испит и на албански јазик. Според него, примената на законот, како на централно, така и на локално ниво, значително напреднало во периодот кога Дуј била дел од владата. Zbatimi i ligjit për gjuhët, konkretisht i gjuhës shqipe dhe përdorimi i gjuhës shqipe në institucionet shtetërore në nivel qendror dhe në nivel lokal, ka arritur në faza të përdorimit më të madh në institucion. Dhe mendoj që në periudhën që BDI ka qenë në qeveri, qytetarët janë dëshmitar se sa ka arrit niveli i përdorimit të gjuhës shqipe. Меѓутоа, студентите незадоволни од неприменувањето на законот најавија марш, односно протест на 6 април и повикуваат граѓаните да им се приклучат, истакнувајќи дека случајот не треба да се политизира од политичките партии.